Чифлик е првото село во регионот кое доби своја монографија. Потписот на монографијата е на новинарката Славица Цветкова, но во неа се спомените, емоциите и личните фотографии на сите чифличани. Каде и да почукав, на која врата, секаде ширум ми ги отвараа портите, ме канеа веднаш на нивната трпеза, се трудеа што подобро да ме угостат, да ме пречекат. Ги отвараа старите албуми, се потсетуваа на времињата, правеа споредби како некогаш се живеело во Чифлик, како е сега. Монографијата за Чифлик е приказна за животната нишка на генерации и генерации овдешни жители, од кои некои настани се објавуваат за прв пат. Дознаваме многу нови сознанија и чифличани исто дознаваат нови работи или постарите генерации ќе го прошират своето знаење и ќе се потсетат на некои работи од поранешното време. Сѐ во ова, монографијата за Чифлик ја прави интересно читиво, не само за чифличани, туку и за сите други. Монографијата за селото Чифлик, општина Облешево и Чешиново, и јас сум восхитен од содржината, од начинот на пристапот на делото, од начинот на излагањето на делото и од самата содржина на книгата. Авторката Славица Цветкова е долгогодишен новинар и автор на повеќе монографии. Како роднокраен автор, таа е заслужна за архивирање на голем број материјали во роднокрајното одделение, кои се однесуваат на општините Кочани, Зрновци и Чешиново, Облешево.